Севиле, Струмица. Поздрав до сите љубители на игрите на среќа на Државна лотарија. На ред е извештајот за 32-то коло на Лото и најава за наредното 33-то коло на Лото. Извлечените броеви за 32-то коло се следниве: 9, 22, 25, 31, 33, 34 и 37. Седумка, почитувани гледачи, нема. На наредното коло џекпотот достигнува до 8 700 000 денари, навистина солидна добивка. Шестка нема, фондот од шестки преоѓа во петки. Петки има 34, секој од нив ќе добие по 7514 денари. Навистина интересна добивка за петка на Лото. И четворки 792, секој од нив ќе добие по 200 денари. За џокерот се извлечени следните брои: 7, 8, 4, 9, 6, 1. Шестка и во џокерот нема. За наредно коло гарантиран џекпот од 600 000 денари. Петка една, среќниот добитник добива 64 844 денари. Честитки за добитникот, навистина голема добивка. Четворки има две. Секој од нив ќе добие по 8447 денари. Тројки 22 по 767 денари. И многу добитници со два и со еден погодок. За наредното 33-то коло, седумката на Лото, како што рековме, достигнува над 8 700 000 денари, а шестката на џокер 600 000 денари. Навистина солидни добивки и вреди да се нападнат некои од овие големи премии. Тоа е за Лотото. И уште една информација: на 17 и 18 август на вашиот се попопуларен и поголем и прекрасна манифестација Струмица Open Festival ќе присуствува екипа на Државна лотарија во центарот на градот. Значи, ќе бидеме таму на 17 и 18, ќе се дружиме и да се надеваме дека ќе се извлече некоја навистина солидна добивка од грепките. Тоа е се од Државна лотарија, поздрав и до слушање.